Денеска заедно со Сдруженијето Дајте ни крилја, на моје огромно задоволство, се отвара сензорната соба за дечиња со посебни потреби во основното училиште Димо Хаджидимов. Ова е втора од ваков тип во нашата општина, покрај првата постоечка во основното училиште Јана Москоменски. И уште ми е подраго што во април месец оваа година склучивме меморандум за соработка. И како прв проект ја посочивме токму оваа сензорна соба, која што денеска се реализира тук. Ова е она што го зборував и пред некој ден, дека целта на нашата општина во соработка со невладиниот сектор и граѓанските организации е во континуитет 365 денови од годината да се грижиме за нашите сограѓани со посебни потреби, особено за најмладите лица кои што се ученици во основното образование во нашата општина или се во предучилишна возраст, односно во градинките. Ова денеска што се реализира заедно со Дајте ни крилја и со почитуваната Ребека е уште еден доказ дека можна е успешна соработка помеѓу локалните власти, официјални и невладиниот сектор, односно граѓаните организации, граѓанските организации. Се надевам дека во иднина ќе имаме уште многу вакви и поубави прекрасни настани каде што преку кои што ќе им помагаме на особено на нашите најмлади сограѓани со посебни потреби.